Да не е галеп. Е првата представа на училиштето за театар Чин 4C на 5 од Прилеп, која што за прв пат ја се одржи утре на затворено од почетокот на пандемијата. Работена е по текст на Чехов, ќе се игра на мала сцена со само 35 луѓе публика, која постојано треба да носи маски. Представата трае 2,5 часа со пауза, а на паузата не е дозволено групирање на луѓе. Протоколи за заштита освен за публиката има и за глумците. Пробите се правеле со заштитни маски, но премиерата нема. Треба актерите да држат дистанца за време на пробите, да носат заштитни маски, визири. Постојано се врши дезинфекција на сите простори, на сцената, на сценографијата, на реквизитите. Нормално се почитува колку што се може и на проби. Ние се трудевме, да не се лажеме, не бевме со маски цело време. Мислам, невозможно е. Ама, значи, имаше моменти ако некој се почувствува настинат или нешто има проблем, така стававме маска, се дистанциравме, се дезинфицираме, нормално се миеме раци и така натаму. Дел од актерите и режисерите велат дека со пандемијата културата е во очајна финансиска ситуација и била потребна поголема финансиска помош од државата и таа да биде потранспарентна. И предходно беше катастрофа, сега е, не знам како да го речам, апокалипса, катаклизма. Ние во изминативе 6-7 месеци целосно го затворивме нашиот театар. Ние не сме државна институција. Не зависиме од државен годишен буџет на државата, нели? Дел пак од актерите велат дека иако можеби нема пари, театарот сепак ќе преживее, затоа што поминал и низ многу потешки работи од COVID-19. Театарот може да обстои во секакви услови. Мислам, најбитното својство на театарот е дека е обстојува, дека е многу, многу отпорен на се. Така, театарот успеал во чума, во пандемија, не знам каква, во сите војни до сега. И послатко е некогаш да е театарот сиромашен, во криза и така натаму, тогаш е подобар. Мотивот стана многу, многу, многу поголем. И се разбуди позитивниот гнев во нас за да сме уште подобри на сцена. Со своја прва премиера на затворено, во ноември се очекува да излезе и Народниот театар Војдан Чернодрински од Прилеп.